Малото штипско село Сарчиево сѐ уште е на тронот на Гинесовите рекорди, откако пред шест години по втор пат го сруши Гинесовиот рекорд за најголемо количество сготвен грав во еден казан. На иницијатива на Стојан Давчев, сопственикот на МТМ телевизија и компанијата Дасто, кој за жал од 2013 година не е повеќе меѓу нас, во 2010 година, за прв пат на празникот Света Петка, беше осветена првата летна црква во Македонија, Параклисот Света Петка. Чинот на осветување беше надополнет и со манифестацијата од светски размери, соборување на Гинесов рекорд во сварен грав во еден котел. Откако подготовките резултираа со голем успех, при што беше соборен тогаш постоечкиот рекорд од 1350 литри и беше поставен нов светски Гинесов рекорд од 3150 литри сварен грав, Сарчиево, Штип и Македонија беа запишани во Гинесовата книга на рекорди, а за големиот настан кој го проследија повеќе од 10.000 посетители, се зборуваше не само во Македонија и регионот, туку и во цел свет. Сепак, за жал, не му се радувавме долго на Гинесовиот рекорд, затоа што набрзо потоа во Америка беше поставен нов рекорд за најголемо количество сварен грав. Како и да е, Македонците се препознатливи по својата истрајност и трпеливост. Па така, по две години, бизнисменот, организатор на манифестацијата и ктитор на црквата, Стојан Давчев, одлучи повторно да го вивне името на Македонија во светските височини. Имено, по повод 30 години од постоењето на фирмата Дасто, во приквечерието, пред празникот Света Петка, Сарчиево повторно беше домаќин на илјадници верници, кои дојдоа и се нагостија со гравче за Гинес. Овој пат беше соборен постоечкиот рекорд, кој изнесуваше 3827 литри, а беше поставен нов Гинесов рекорд за најголемо количество сварен грав од 5500 литри. Признанието го вручи официјалниот судија од интернационалната организација Светски Гинесов рекорд, Џек Брокбенк. 2 years ago, in August 2010, Davchev Stoyan prepared a grand total of 3,150 litres of baked beans. Пред две години, на 8 август, тука се подготви грав во количина од 3150 литри грав. As is the nature of record breaking, his record was broken the very next month in Alabama, USA, where they prepared 3,825 litres. Според традицијата на рушење на рекорди, во Алабама беше срушен по еден месец рекордот и се поставија 3825 литри. In the true spirit of record breaking, Mr. Stoyan is today attempting to reclaim his Guinness World Records title by cooking an even larger pot of baked beans. Денеска господинот Стојан Давчев се обидува повторно да го врати Гинесовиот рекорд во Македонија и да направи уште поголемо количество на грав. I can now confirm that today, in Sarchevo village, Macedonia, Mr. Davchev Stoyan has prepared a total of 5,600 litres of baked beans. Можам да потврдам дека денеска во Сарчиево, Штип, беа сготвени 5600 литри грав. It therefore gives me great pleasure to officially recognise a new Guinness World Records title. Го покажувам новиот сертификат за Гинесов рекорд. Задоволството од успешно завршената задача не го криеше ниту организаторот на манифестацијата, Стојан Давчев, кој сакајќи да остави неизбришлива трага зад себе, знаеше да каже дека ако има потреба во Сарчиево ќе се вари уште повеќе грав. Посебно ми е драго што во моите раце го држам уште овој сертификат со зголемен број на литри од грав. Дасто слави 30 години, но уште крајно од тоа што го прославуваме денешното гравче со 5600 литри грав сварен овде во Сарчиево. Ние ќе покушаме понатаму да го држиме овој рекорд, но ве обавестувам дека Македонија има уште повеќе грав, ако треба ќе свариме, посебно од Овче поле. Сите кои бевме сведоци и учествувавме во поставувањето на светски рекорд во зготвен грав, со задоволство се сеќаваме на посветеноста и истрајноста со која и пристапивме на задачата, а воедно и се гордееме со постигнатиот успех.